денес правиме 2 години од постоењето на Радовилска пчела или Рада Би. Во таа чест ние денеска го одржавме и нашето годишно собрание. Сега имаме настан кој целата таа наша поддршка, соработка, ќе ја, еве, оформиме и писмено, ќе потпишеме меморандум за соработка помеѓу Радовишка пчела и ПЗ Пчела Куманово. Јас ќе го прочитам овој меморандум кој ПЗ Пчела го има потпишано со пет здруженија од Република Македонија и со некои здруженија вон Република Македонија. Наредна сабота ќе одиме во Македонска Каменица и таму ќе потпишеме со Екокамет, со Здружението пчеларско Екокамет и на крај во четврток пред сабота одиме во Крива Паланка, исто пчеларско здружение Пчела. Претседателот на Здружението на Крива Паланка побара поддршка и помош од нас, така да имаме желба да им помогнеме и на нив. Меморандум за соработка помеѓу Пчеларско здружение Пчела Куманово со седиште на улица Ленинова без број Куманово, Бобан Стошевски, претседател на Здружението ПЗ Пчела Куманово, и Пчеларско здружение Радовишка пчела со седиште на улица 22 октомври број 1 Радовиш, Снежана Панчева, претседател на Здружението ПЗ Радовишка пчела Радовиш. Предмет на соработка помеѓу потписниците овој меморандум е започнување на активностите на полето на едукацијата на членството, се со цел на зголемување на знаењата на пчеларите и подигање на свеста за значењето на пчелата помеѓу Пчеларско здружение Пчела Куманово и Пчеларско здружение Радовишка пчела Радовиш. Овој меморандум претставува рамка за изразување на интерес за промовирање и развој на соработка помеѓу двете страни потписнички. Соработката ќе се реализира на сите полиња од заеднички интерес, преку склучување на дополнителни договори кои ќе ја одредуваат целта во различни области на делување и ќе вклучува заеднички активности, проекти, објавување на резултатите од истите и користење на резултатите во процесот на едукацијата. Член 5. Овој меморандум е составен во четири идентични примероци, по два за секоја договорена страна. Меморандумот за соработка влегува на сила со денот на неговото потпишување. Радовиш, 21.02.2026 година. Вашите. Ова е прв меморандум за соработка на Радовишка пчела од ваков вид. Нека ни е честито и нека се множат. Јасно, така е, така е. Повелете. Целата поента на ова наше сериозно здружување е далекосежна. Предлагам да и вие, како и ние уште пред 15 дена, влезете во Пчеларска федерација на Македонија. Во Пчеларска федерација на Македонија имамо прекрасни луѓе кои супер ќе работат. Значи, сите ги знам, со сите имаме и потпишано и овакви меморандуми сме збореле. Али ако сите имаме енергија, посветеност до максимум, некој мора највише да влече, претседателот, управниот одбор, претседателство, зависи каде што. Али ако секој член на здружение работи еден ден у година за здружение, нема назад, имамо успех. За федерација само можам да ви гарантирам дека многу ќе се работи. Значи, нема да ги оставиме ствари, работите како што биле порано. Мора да се работи. Тоа ќе го бараме ние, членови. Спрема број на членките, толку ќе имаме и делегати. Со влегување на Куманово влегува Екокамет, влегува Меден даб од Берово. Берово, се надевам и Радовишка пчела. Еве сега да се надоврзам. Да, како кажи. Информација на нашето денешно годишно собрание, едногласно се изгласа дека Радовишка пчела ќе влезе во Федерација на Република Македонија.